Договорот вреден засега 1,3 милијарди евра, пратениците со безбедносен сертификат во собранието ќе го чујат од претставниците на владата, но нема да имаат можност да го прочитаат самите. Пратеникот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Милошовски вели дека според устав и закон тие имаат право да го добијат договорот, а не да слушаат прераскажување на истиот. Вели пристап значи да го имате документот во раце и да го анализирате. Криењето на договорот е најсилна индикација дека тоа што го прифатиле Артан Груби и Димитар Ковачевски има силни индиции за корупција и за криминал. Секој премиер или министер кој што потпишал добар договор во интерес на државата или на граѓаните, би сакал тој договор да го види јавноста. И обратно, секој оној кој што крие договор од јавноста, само ги потврдува сомнежите дека тој договор е на штета на буџетот и има клаузули кои што се податливи за корупција и за криминал. Милошовски вели дека со ваквото однесување на Џафери, тој не личи како прв меѓу еднаквите во собранието, туку се однесува како владин министер, кој не го интересира како се трошат пари од буџетот. Иако и јавноста, но и опозицијските партии гласно реагираат за криењето на договорот, кој речиси и ќе ја испразни државната каса, премиерот Ковачевски не одговори директно зошто пратениците нема да го имаат договорот во рака, туку ќе им биде само презентиран. Имаше координација кај претседателот на собранието. Вие знаете дека го информирав претседателот на собранието да каже, согласно со процедурите на собранието, на кое тело, во која комисија треба да дојдат претставниците на владата, да го презентираат договорот, значи сите детали во него, на пратениците, и откако ќе добиеме информација повратна од претседателот на собранието, тогаш ќе може и да ве информирам. Вчера на брифинг со новинарите, Џафери потврди дека договорот од 400 страници ќе им биде само прикажан на пратениците, но не и доставен, оти станувала збор за класифициран документ. Џафери вели, не го добил договорот и не го знае, потенцирајќи дека не е негова работа да го знае.